Добре дојдовте на програмата Во фокус со Силвана Павловска. Во ова катче посветено на македонската поезија, вечерва ќе споделиме една поема од писателот и поет Вукашин Ступар. Насловот на поемата е „Овде сум покрај тебе“. Во душа те носам, не си ми товар, аманет си ми. Но не оти така ми рекле, па пресекле. Сонце си што ме грее, твојата пожртвуваност, љубезност, посветеност, сè е. Во животов мој мрачен, светлина ми носиш, ме тешиш, исти сме. На веков се бориме, планини поместуваме, мраз растопуваме, не се предаваме, се надеваме, пркосиме на столетните самувања, но нема откажување, продолжуваме. Животот е еден, вреди да го живееме, иако многу губиме, Бог го имаме. Што пресудил, не се жалиме. Веруваме, подобро очекуваме, многу не бараме. Ангелите чувари нема да ги заборавиме, ниту тие нас. Ѕвезди се сега, ќе ги следиме. Замолуваме, барем во соништата да ни навратат. Само така мислите спокојни ќе ни бидат. Вукашин Ступар, „Овде сум покрај тебе“, тоа е поема на овој писател, поет, кој што е исто така автор на неколку книги, меѓу кои Надомест, то ест Недостиг, Расцеп на душата, Блиска далечина и Вечниот сонувач. Иначе е дипломиран на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, Македонија, и Универзитетот Гоце Делчев, каде студирал туризам. Коавтор е во антологии, национални и меѓународни. И тоа беше поемата „Овде сум покрај тебе“ од Вукашин Ступар. Му благодариме на писателот и поетот. Од мене, ви благодарам за вашето внимание. Се гледаме следниот пат. До тогаш, се најубаво.